Граѓанското движење Грин Орега во саботата ја спроведе акцијата за чистење на смет од местото Бавчалук до водопадите и браната Градче. Во акцијата, во која се вклучија помал број на граѓани, беа исчистени неколку места кои често се посетувани од страна на граѓаните кои пешачат по тие патеки. И оттука членовите на здружението и присутните упатија апел до сите посетители за подигање на свеста отпадот да се фрла на соодветно место и да се однесуваат со почит кон природното богатство. Покрај акцијата за чистење на отпадот беа пуштени и 15-тина птици, шатки и гуски во езерото Брана Градче, кој дадоа живост и убавина. А акцијата во сабота можам да кажам дека беше доста успешна. Беше соберено ѓубрето долж патеката накај новиот мотел Брана Градче. Исто така пуштени беа 10 патки, донација од наш сограѓанин Андре Симеонов, кој живее во странство. И може да кажам дека езерото доби нов живот, нов шмек со тоа. Повикувам апел до сите граѓани да одржуваме оваа средина, да ја оставиме чиста како што е сега, да се грижиме за новите жители на Браната Градче, за да ни биде поубаво за сите. Патот кон Браната Градче беше збогатен и со две куќички за птици, изработки на наша сограѓанка, и преку вакви успешни акции се дава позитивен пример за сите заеднички да се грижиме, негуваме и да ја чуваме природата и да уживаме во нејзините благодети.